Здравствениот дом Железничар доби нови апарати кои ќе одговорат на барањата на зголемениот број пациенти во оваа здравствена установа. Биохемиски анализатор, дермаскоп за детекција на дерматитис, ултразвучен дензитометар за следење на густината на коските кај остеопороза, се нови апарати кои ќе ги подобрат условите кои се даваат на пациентите во Здравствен дом Железничар. Во изминатиот период набавена е опрема во вредност од околу 2 милиони денари. Исто така добија и комплетно нов апарат за лабораторија, во биохемиската лабораторија или за биохемиски анализи, со што двојно се зголеми капацитетот на оваа здравствена установа од 200 анализи на 400 анализи дневно. Но не само и бројот на анализи во поглед на квантитет, туку и видот на анализи кои што претходно не се правеле, сега ќе можат да се прават. Во оваа здравствена установа од приватно во јавно здравство беа превземени пет специјалисти, а осум доктори беа испратени на едукација во странство, и тоа во Словенија, Турција и Бугарија. Овој проект на едукација во странство функционира и гледаме сите доктори кои што и специјалисти кои што ги имаме во јавното здравство да бидат пратени на едукација во странство и со тоа да се помогнеме во воведување на нови методи. Како резултат на тоа е воведена нова метода во дел на офталмологија. И сума сумарум можам да констатирам дека, имајќи го предвид зголемувањето на бројот на пациенти, новата опрема која што се набавила, воведувањето на нови методи, можам да заклучам дека оваа здравствена установа функционира одлично. Во Здравствениот дом Железничар има вкупно девет матични лекари, од кои осум се специјалисти по семејна медицина, еден доктор е специјалист педијатар, а директорката Соња Тасевска-Васиќ рече дека дневно тука поминуваат над 1000 пациенти.